Денеска започнуваме со повторно наше собирање, со некои припреми, каде што морам да кажам дека не сме во комплетен состав, нели, општо познато е дека имаме доста репрезентативци кои што настапуваат за своите селекции на предстојното светско првенство. Ние ќе се припремаме за почеток овде во нашиот дом во Битола. Ќе се одвиваат подготовките тука, ќе има навистина еден забрзан ритам, ќе биде квалитетен процес на тренирање, ќе работиме на сите аспекти од ракометната игра, како и физичката подготовка. Можам да издвојам дека ќе се приклучат и четворица ракометари од втората екипа на Пелистер, кои што ќе бидат во текот на припремите дел од нас, се со цел да овозможиме навистина квалитетен тренажен процес за сите. Она што ни предстои после припремите, нормално прво почнуваме натпревар против Куманово на домашен терен во Суперлигата, кој што ќе биде добра увертира за нас, и потоа не очекува навистина едно пеколно темпо, повторно оној ритам среда сабота, каде што ќе имаме многу натпревари, доста голем број на патување и мислам дека овој месец навистина ќе ни дојде добро за да се подготвиме за сето тоа. Еурофарм! Браво!